Конјанички од марш тргнува и оваа година традиционално од Скопје. После неколку дневното патување и јавање ќе стигнат во Крушево на 2 август за одбележување на големиот празник Илинден. Можевме да забележиме голем ентузијазам и убаво расположение кај конјаниците. 28 конјаници, меѓу кои и една девојка. Денеска од Горно Лисиче тргнаа на пат кон Крушево. Таму се очекува да пристигнат на 2 август, каде што ќе се поклонат на борците за слобода на Македонија, на 119 годишнината од големиот македонски празник Илинден. Елија Апостоловска е единствената девојка во друштво на 27 мажи, додека пак најмладиот учесник е Даме Трпковски, кој има само 15 години, а веќе трет пат е дел од Илинденскиот марш. Ја би препорачала на сите да ја почитуваат доследно како и досега традицијата. Им благодарам на сите кои што стварно преубаво не пречекуваат. Има луѓе кои што дофрлаат од страна, но тоа не е проблем. Би им кажала на сите кои можат да пробаат, да јаваат, да се придружат, да се зголеми конјаницата, да бидеме во поголем број. Мислам дека тоа ќе биде една убава гледна точка за нашата држава. Мартин Петрушевски 9-та година поред е дел од маршот, а оваа година е начело на конјаницата. Има и тажни моменти, и среќни моменти, што се вика. Има ли непредвидени работи по пат, се случуваат? Има многу непредвидени работи. Со тоа што кој паднал, кој станал, од луѓе, и такви работи. Поминувате низ многу населени места додека стигнете до Крушево. И како ве пречекуваат граѓаните, населението? Како реагира на вас? Па јас мислам дека 99% од граѓаните не пречекуваат како што доликува. И мислам дека така ќе остава на наредните години. Организаторот на маршот Гоце Трпковски нагласи дека подготовката за маршот предвидува детална организација околу обезбедување коњи, место за преспивање, пратечки возила кои ќе се грижат за безбедноста на конјаниците и комитски носии. И сега тренуваме кон Катланово, Велешко езеро, утре вечерва сме во Велес, значи имаме прием кај градоначалникот во Велес, значи во градот. Патео 29-ти, 30-ти Ропотово и 31-ти сме во Крушево. Колку километри на ден проаѓат? Па зависи од маршрутот, од 30 до 50 километри на ден. Кон Крушево денеска ги испрати градоначалникот на Петровец Бурче Митевски, кој на младите им порача да ја продолжат традицијата која не прави да бидеме горди македонци. Им посакав на конјаниците среќен пат и оваа традиција да не е згасне, него бројот на конјаници да се зголеми, да го чуваме она македонското во нас, да чуваме традицијата и да негуваме традицијата, бидејќи ова го заслужува македонскиот народ. Маршот започна од паркот Јане Сандански, каде градоначалникот Тимчо Муцунски им го предаде општинското знаме. Потоа придружени со зурли и тапани, конјаниците поминаа низ неколку главни булевари на аеродром и се упатија кон црквата Свети Петар и Павле во Горно Лисиче, каде што преноќија. А денеска на појадок застанаа во општина Петровец, каде традиционално ги причека градоначалникот Бурче Митевски. Илинденскиот марш го започнале тројца конјаници од Горно Лисиче во 1978 година. Во 1998 година е обновен и од тогаш до сега. Традиционално секоја година маршот започнува од црквата Свети Петар и Павле.